Krstomukovský, за Емилија Александрова, за. Она што го договорије во Приспа, не го реализираа преку референдумот, ама затоа си обезбедија пратеници за гласање на уставните измени. Си пружаа рака, со насмевка договорија прекрстување на Македонија, ама сега на ред е исполнувањето. Краен рок до средина на јануари, затоа тајмингот мора да се запази. За помалку од една недела, обезбедени 80 пратеници. Ни помалку ни повеќе, прво обвинетите во судските настани. Осумбина со тешко изговорени за и голем судски товар на греб. Ослободувајќи ги од притвор, власта си купи опозиција по своја мерка. Текстот на уставните измени беше непријатно чувство за граѓаните, уверуваше премиерот. Затоа во тајност токме на изгледот на четирите амандмани, промена на уставното име, прекројување на преамбулата, грижа за диаспората и гаранција на границите. Експресно, без многу натегања, владеачкото мнозинство си гласа менување на уставот кое сега е во последна фаза. Јас сакав уште сега ако може да се презентира, да ги видат граѓаните како тоа излегува, но со сето тоа ќе се прави не пријатно влијание врз граѓаните, а граѓаните треба навистина слободно да одлучат во овој период. Еве не излегува мечки во амандманите, нема ништо скриено, нема ништо закукулено, замумулено, тоа беа дебатите тие, чесен пристап на имплементацијата на договорот од Преспа. Ниту алармите на опозицијата дека се врши обид за трагување со слободата на пратениците не беа слушнати. Сепак велат, власта им зари нош на македонците во грб. Поради тоа што нема мнозинство и поддршка од народот, сакаа да ја засенат со милион пердуви. Колку само болка му нанесовте на македонецот. Му заривте нож во грбот. И обвинителството остана глуво под допрен глас за евентуален подкуп на пратеници. Најцрно сценарио за погазување на демократијата во Македонија е оценката на стручната фила за процесот кој ја одбележа годината која изминува. За прв пат Република Македонија има газење на демократијата, брутално газење на демократијата, брутално тргување со националните интереси Република Македонија, и то за лични интереси, не за некакви други интереси. За прв пат имаме во историјата, нели, премиери, влада која што отворено лажат, не ја кажуваат вистината, манипулираат со чувствата на граѓаните. Една генерално грда година за мене. На чеко сме до добивање на новото име на државата, Северна Македонија. А ништо помалку не е поштедена ниту историјата. Документите кои ги покажуваат корените на македонската државност се бришат. Наместо манифестот од Асном се впишува прогласот, ама за цена на тоа се додава и Охридската рамка. Ако докрај се изоди патот до менување на македонскиот устав, каде носечки столп е токму манифестот од заседанието на Асном одржано на 2. август 44-та, кој ќе биде избришан, ниту историските учебници веќе нема да сведочат за тешкиот македонски пат до слободата. Но гласањето на уставните измени не значи и крај на имплементацијата на преспанскиот договор. Долга е листата која треба да се исполни, а за која Заев и Димитров се согласија во Нивици. Од целосно менување на имињата на државните институции, до менување на личните документи, законски акти, трговски марки, ке се менуваат и работите за кои владата се испазари, а воопшто не беа ниту предмет на преговори низ годините. Се откажуваме од топонимите. Ке се преименуваат споменици, ке се елиминира сонцето од Кутлеш и ке се прави ревизија на историјата. 2019-та ќе го носи истиот товар од незината предходничка. Уште една година на најтешки политички превирања, менување на уставното име, но и избори. Председателски сигурно, но се уште неизвестно дали и предвремени парламентарни избори.